Во 1983 година, светот беше вознемирен и длабоко возбуден од појавата на книгата «Хомеровата слепа публика» на мексиканецот Роберто Салинас Прайс, чии тези легалната наука не направи обид со научни факти да ги опровргне или демантира, туку го примени секогаш ефикасниот метод на игнорација и заборавање со една единствена цел – да се сокрие од очите на јавноста незиниот историско-цивилизацијски фалсификат. Во пресовите досега недемантирани тези се вели дека историско-географските сознанија за тројанската цивилизација, како и археолошките откритија од 19-тиот и 20-тиот век, и другите сознанија за европско-медитеранската цивилизација, и натаму остануваат во митолошката магла, иако современата наука располага со современи средства и методи со можности за огромна прецизност да се утврди историското време на постанокот на археолошките наоѓалишта со методот Карбон 14 и етничкото потекло на творците на одредена култура со методот на демонуклеинската киселина или ДНК. Токму поради ова, собствениците на историјата немаат никакво оправдување за мистеријата со која ја обвиткале тројанската цивилизација, затоа што незините траги, но и огромното влијание во европското цивилизацијско и културно наследство наложуваат поради потребата од историска вистина за неа да се оттргне митолошкиот превес со кој е покриена уште од античките времиња. Тоа се причините што го оправдуваат повторното покренување на древното Хомерово прашање «Кои се всушност тројанците?». Овие скептички сомневања се во тесна корелација со најновите археолошки истражувања на поборниците на автоктоничката школа за потеклото на словените, кои со факти ги демантираат досегашните научни тврдења дека словените се неисториски варвари, кои се појавиле во Европа во 6-тиот век од никаде, па поради тоа не им припаѓа никаква улога во градбата на автентичната историја на европската цивилизација. Самиот наслов на пресовата книга е сугестивен. Недокажаното слепило на Хомер им послужило на хеленските историчари да го оправдаат нескладот помеѓу настаните кои самиот Хомер ги опишува со географските локации што треба да се во непосредна врска со нив. За Салинас Прайс не бил слеп Хомер, туку слепи сме сите ние, Хомеровата публика, кои некритички ги прифаќаме таквите субјективни објаснувања. Кога се чита Илијадата, барем малку упатен читател може да забележи голем несклад помеѓу географскиот и историскиот контекст. Има многу нејасноти во тврдењето дека лоцирањето на Троја на брдото Хисарлик во денешна Турција може да се поврзе со реалните историски настани. Така, првата дилема се појавува на самиот почеток на епот. Дали нарацијата се случува на некој од островите или на копното? И ту еден од описите на светиот град Илиос, според текстот на Илијада, не одговара на археолошкиот слој кој според авторот на Троја, германецот Шлиман, е означен како Троја 8. Дали Троја била разурната во земјотрес или ја уништил голем пожар? Покрај оваа неразјасната дилема, страните на светот се погрешни. Сонцето изгрева на запад, реките течат во спротивен смер од текстот на епот, планините се распоредени поинаку на теренот од она што е кажано во самиот еп, а сојузниците на данајците доаѓале од нелогична страна, доколку се остане на фактот дека Троја била на Хисарлик. Уште од предисторијата се редат предпоставки за местото на Хомеровиот Илиос Троја, поточно вистинската локација на тројанската цивилизација. Современата епска наука, меѓутоа, воопшто нема интерес да ги побара одговорите на таквите фундаментални прашања. Со Шлимановото лоцирање на Троја на брдото Хисарлик, таквите прашања се сметаат за решени, а неговото наводно откритие за камен темелник на дефинитивното вклучување на тројанската цивилизација во хеленското наследство. На тој начин, Хисарлик станал место за средба помеѓу илузорниот свет на Илијадата и историската рамка на реалноста. Во некои предисториски, но и подоснежни артефакти, во улога на историски извори, се наидува на цврсти предпоставки дека Троја се наоѓала во Европа, на Балканот, а не во Мала Азија. Така, византискиот историчар Стефанос од 10-тиот век, опишувајќи ја пропаста на Троја и подемот на Стариот Рим, вели дека Троја се наоѓала во Европа, западно од Македонија. Салинас Прайс, по долги истражувања, во јавноста го објави своето откритие дека градот Илиос или Троја се наоѓал во делтата на реката Неретва,
За разлика од Малоазиската Троја, оваа локација одговара целосно, потполно е во склад со описите во Илијадата. Нема никакви географски нелогичности, ниту страните на светот се погрешно распоредени. Така, постојниот систем на реките во Мала Азија невозможно е да се поврзат со описите од Илијадата, според која Посейдон и Аполон ја насочувале моќната снага на реката Скамандер и незините планински притоки над зидините на Троја за да ја потопат. Малоазиската река Мендерес, која е идентификувана како Скамандер од Илијадата, нема заканувачка снага на својот тек како што опишува Хомер, додека поврзувањето со немирната Неретва и незините притоки Рама, Буна, Брегава и Требишта е многу логично. Овде еден навидум незначаен детал дава предност на Далматинската во однос на Малоазиската Троја. Метафоричната сцена во Илијадата, во која поради запалените бродови при обсадата на Троја, Скамандер зоврел и неговата поршина побелела од белите стомаци на сварените јагули во врелата вода, што зборува за нивното големо присуство. Делтата на Неретва и денес е позната по богатството на јагули, кои во Малоазискиот Скамандер никогаш ги немало.